Почитувани граѓани, почитувани медиуми. И покрај сите наши јавни обелоденувања на скандалот со тендерот за стерилизација, изминатиот период, Венко Филипче вчера, на очиглед на целата јавност, си ги протурка фирмите за кои ние јавно алармиравме дека се сомнителни и целиот тендер за стерилизација го прават скандалозен. Ние уште вчера, пред отварањето на понудите, јавно предупредивме дека тендерот е наменет за фирма поврзана со албански бизнисмен, која има врска со тендерот за стерилизација во Албанија, каде што истата фирма е кривично гонета. Се работи за две фирми кои се активни на тендерот поврзан со албанскиот бизнисмен Илир Рапај. Фирмите Евита Албанија и Стеримет Италија се поврзани со Илир Рапај преку негови фирми и со негови бизнис партнери. Конзорциумот Инвестал, каде што има 40% од акциите во конзорциумот, пардон, истиот Илир Рапај е поврзан со фирмата Евита Албанија, а истиот конзорциум е составен од три компании. Конзорциумот Инвестал е основан и регистриран во соседно Косово. За фирмите поврзани со Илир Рапај и неговите бизнис партнери, веќе се води истраги во Албанија и во Италија, а искуството на граѓаните и здравствениот сектор во Албанија е сериозно лошо. Истото го чека и здравствениот систем во Република Македонија, доколку не се прекине веднаш овој тендер кој го турка Венко Филипче. Највеќе од сето ова ќе страдаат граѓаните и се ќе оди на нивна штета и на нивни грб. Почитуван министер Венко Филипче, втор пат јавноста ве фаќа во лага и во обид да наместите тендер за кој однапред се знаеше кој ќе го добие. Втор пат дрско се обидувате на истиот начин да ги измамите и изманипулирате граѓаните и да испрофитирате лично од сето тоа. После ваква втора грешка, редно е да си дадете оставка веднаш, да не ја чекате метлата и да заминете од министерската функција. Граѓаните не смеат да бидат робови на вашата неспособност и на вашите криминални нагони. Граѓаните не смеат да ги трпат вашите нагони за криминал и воедно да страдаат додека здравството тоне. Се покажа и докажа, уште еднаш, дека на Венко Филипче воопшто не му е важно здравјето на 2 милиони граѓани во Република Македонија, туку единствено поважно му е некој да се офајди дебело од неговите тендери. Благодарам на вниманието.